Почитувани стопанственици, во огромен број денес, почитувани претседатели на владите, господинот Ципрас и господинот Заев, почитувани потпретседатели на владите, министри, најпрво, ние сме секогаш обвинети дека често аплаудираме на политичките елити. Сеа сакам да изнудам еден аплауз од вас за нас, бизнисмените, кои што 30 години, додека политиката крахираше, ние работевме цело време. Можда е ова прва посета на премиерот Ципрас на Македонија, али јас со колегата Михалос се имам видено 10 пати во Атина, 10 пати по балканските земји, 10 пати тука и со неговиот претходник, и така ќе продолжи во една интензивна соработка. Она што сакам, ќе бидам многу краток да кажам, значи, е дека бројките ги слушнавме, огромен потенцијал се сврте во изминативе години во текот на политичката криза која постоеше. Точно премиерот Ципрас кажа една работа која што сакав да ја потенцирам, тоа е дека 2005 година во една средба со канцеларот Шисел, кога тој се залагаше за влегување и помагаше сесрдно на Хрватска во Европската Унија, не праша дали имате вие таков пријател кој што може да го поддржи вашиот влез во Европската Унија. Премиерот Ципрас денес кажа дека од денес тоа ќе биде Грција, која што е членка на Европската Унија, која има искуство во тие процеси, која ќе го прави за тоа, и затоа да го поздравиме со еден аплауз. Бизнис заедниците се спремни на соработка и понатака, комуникациските врски се поставени, многу работи постојат кои што функционираат, автопатот е изграден, треба да ја модернизираме железницата, точката која што не спојува се вика Солунското пристаниште. Да направиме нешто, тоа пристаниште да го чувствуваме како свој, затоа што 27% од робата македонска оди преку тоа пристаниште и 6% од контејнерскиот превоз. Она што ние сакаме да го кажеме е дека само две земји на Балканот, Косово и Македонија, нема излез на море и мора да се најде модус во кој што ќе им се овозможи користење на Солунското пристаниште под повластени услови, да можеме да имаме еднаков пристап во целата таа работа. Јас ве уверувам дека соработката меѓу Унијата на стопанските комори на Грција и претседателот Михајлос, кој што исто така и претседател на Атинската комора, е цврста гаранција дека ќе продолжиме понатака и дека ќе бидиме на услуга на бизнисот и на секој од вас во изминатиот период да постигнеме успех. Благодарам.